Опозицијата се погласна. Оставки од Заев, Димитров и Филипче и формирање на експертска влада. Само тоа, според опозицискиот блок, може да ги промени работите во оваа држава. Според ВМРО-ДПМНЕ, премиерот, министерот за здравство и министерот за надворешни работи се изворот на кризата во Македонија. Велат, за прашањето за експертска влада добиваат позитивни сигнали од Алијансата на Албанците и Алтернатива. Сметам дека со нивната оставка ние ќе можеме како држава да создадеме можност да формираме влада на експерти, која што ќе може подобро да се носи и во здравството, и во економијата, и во евроинтеграциите. Позитивен е сигналот од две политички партии кои што се надвор од нашата коалиција, а тоа се Алијансата на Албанците на господинот Зијадин Села и партијата Алтернатива на господинот Африм Гаши. Гледаме дека го делат мислењето дека на државата во ваква кризна, економска, надворешно-политичка и здравствена ситуација повеќе би помогнала експертска влада, отколку влада која што има изгубено доверба. Партијата на Села, исто како и ВМРО-ДПМНЕ, за лошата состојба во здравството, надворешната политика и економијата, ја обвинуваат власта. Од Алијанса на Албанците инсистираат поскоро да биде формирана широка влада, а потоа граѓаните на избори да одлучат кој ќе треба да ја води државата. Овие три министри треба да дадат оставка заедно со премиерот и ние треба да одиме во широка влада со цел да се постигне и да се надмине овој проблем со Република Бугарија, сите да си преземаме одговорности како политички актери, да не играме политика со нешто што е многу битно и важно за сите граѓани во Северна Република Македонија, без разлика на етничката припадност, и заедно со локалните избори, до тогаш имаме време, заедно со локалните избори да одиме и предвремени парламентарни избори. И Алтернатива со истиот став. Оставки мора да има. Власта мора да преземе одговорност за кризата во Македонија. Одговорни се за ветото што ни го стави Бугарија, но и за лошото справување со корона кризата. Решение е нивна оставка и формирање на влада на експерти, односно широка влада. Оставки бараат и Левица, но власта не се чувствува одговорна. Владата ги отфрли барањата на опозицијата и вела дека тоа би било неодговорен чин и оти земјата не треба да отстапува од патот кон Европската Унија. Заев не сака ниту лидерска средба, а не ја дава ниту премиерската фотеља. ВМРО-ДПМНЕ пак го потсети Заев на неговата изјава од лани дека ќе си даде оставка во случај Македонија да не добие датум за преговори.